биде, не може да биде како досега. Сатот ние сега можеме 15 минути, па ќе си одиме, па вие, па нешто ќе ни кажете и така натаму. Таа приказка треба да заврши. Компетентни луѓе, ако викаме дека економијата е таа која што треба да биде во центарот на вниманието, за економијата другите работи ќе ги ставиме по страна. Еве го премиерот слуша. 2018 до мене, јас ќе си одам одма, ама ќе останат министрите тука, разбираш, ќе гледаат, па тој кој ќе си оди, министрите со колени уште пред него си одат. Значи, не може таков однос и таква традиција да се гради. Ти треба да имаш респект да влезеш во оваа куќа. Ако го немаш тој респект, не влегувај. Значи, не ти треба таква институција и бриши ја, точка, немој да си го губиш времето. Значи, ние не само што не успеаме да изградиме традиција, ние сме едни пред изборите, други после изборите. Не треба да почитуваме. Што е тоа? Ману е во онаква ситуација не ради членовите, него ради односот на државата према него.